Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое што денеска веќе по вчерашната прекрасна емисија и прекрасна тема каде што зборувавме за култура и насмејани и весели и среќни сите, денес веќе си се враќаме на нешто што ни е многу познато, нешто што го разговараме постојано, а се однесува на политичката ситуација во земјата. А настрана фактот за радостите кои што ги имаме во културата, во уметноста, во спортот, радостите во политиката се секогаш подвоени, бидејќи или сте за еден, за друг, за трет или за никого, па секогаш имате и така и радост во зависност од тоа за кого сте. Но во овој случај, со оглед на тоа дека за моменти позаборавивме дека во Македонија воопшто имаше и промена на дел од министрите, на премиерот и сме во фаза на техничка влада и слично, време е да видиме и да разговараме за оно што се случува со техничката влада, особено во Министерството за внатрешни работи и по однос на прогласувањето ненадлежност од страна на Државната изборна комисија за барањето кое што, за мислење кое што го имаше поднесено Накја Чулев, министерот, дополнителниот техничкиот министер за внатрешни работи, човек веќе не знае кој и каква функција врши. Одиме продолжение со колешката Искра Петческа со извештај, па се враќаме во студиото. Државната изборна комисија се прогласи за ненадлежна да реши дали Ристе Ставревски може да биде назначен за началник на секторот за внатрешни работи Скопје, откако министерот за внатрешни работи на преодната влада Накја Чулев побара мислење од комисијата. Со едногласна одлука членовите на ДИК констатира дека не станува збор за прашање поврзано со правни, финансиски и кадровски прашања поврзани со организацијата на изборите. ДИК не е овластена по ниту еден основ да дава мислења за примената на законот за влада, уште помалце да дава толкување на тој закон за вакви конкретни решенија. Како што рече председателот на ДИК Оливер Дерковски, за одлуката на Чулев за изменување на Ставревски за началник на СВР Скопје не бил потребен врзан подпис на дополнителниот заменик министер Славјанка Петровска, што значи дека назначувањето на Ставревски е легално. Значи изворна надлежност на министерот е да именува и првите и вторите. Тоа е негова изворна надлежност во член 44 и тие именувања не подлежат на активностите што се утврдени во членовите 46, 48 и понатаму. 47 кои што се однуваат на организација на изборите. Значи, тие другите понатаму акти сите се соврзан подпис. Ова е надлежност на министерот. Во МВР во петокот беа назначени 12 раководители и 12 дополнителни заменик раководители на различни сектори и оддели. Остана спорно назначувањето на началник на СВР Скопје, затоа што Петровска не се согласува со предлогот на Чулев, зашто според неа Ставревски е дел од политичките бомби врзани токму за изборни нерегуларности, зашто се водат постапки пред кривичниот суд Скопје. Премиерот на преодната влада Оливер Спасовски денеска на пресконференција рече дека изборот на началник на СВР Скопје може да се реши само преку диалог. Јас очекувам дека сите овие недоразбирања ќе бидат надминати. Јас очекувам дека недоволното веројатно и познавање и упатување во однос на тоа што се подпишува и се носи како одлука допринесува да дојдеме до една таква ситуација. Спасовски изрази надеж дека во пресрет на изборите закажани за 12 април, разумот сепак ќе надладе, затоа што, како што рече тој, после неколку последователни успешни изборни процеси, државата не смее да си дозволи луксус да ја расипе позитивната слика за себе. Така, Ристо Ставревски ќе биде прв човек на СВР Скопје, вака пресече техничкиот министер Накја Чулев по одлуката на Државната изборна комисија дека е ненадлежна да се меша во кадровските решенија во Министерството за внатрешни работи. И покрај тоа што заменичката на Чулев, Славјанка Петровска, не го сакаше Ставревски за прв човек на Скопската полиција, оти го има во прислушуваните разговори, сепак одлуката ќе оди и без еден подпис. За Чулев, Ставревски е легитимно избран и тоа е затворено прашање. Предходно Државната изборна комисија, како што и видовте, остави двајцата технички министри во МВР да го решат проблемот со началник на СВР Скопје. Членовите на комисијата имаат ист став дека се ненадлежни да се мешаат во кадровските решенија. 02-60-91-924 или 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Добар ден! Добар ден! Вака да ви кажам, како тргнала работава, ова е хаос. Не само во Македонија, него и пошироко на Балканот, за подалеку секој си знае тие таму. Меѓутоа, овде не може никој
нас да ни каже кој е надлежен и зашто е надлежен, и ние не можеме со нашиот мозок да веруваме во тоа, да одлучиме сами, затоа што секојдневно, буквално, народски кажано, се мешаат муабети. Овде нема еден закон што сите ќе го толкуваат така како што е напишан, него секој како што му фаќа акалот. А иза на никого не му фаќа, многу малку се тие што им фаќа. И нека не се вадат некои кои ќе кажат не имаме способни луѓе за нешто. Тие се многу малци и нив никој не ги смета. Не им дозволува да доат до израз. И затоа сме ние на ова дереджа, не само во политиката, и во црквата, и во овие сите министерства, ако сакате во здравство, во образование, во култура, во се. Се што чини, за јавност у ствари не чини, се е измешано, не се знае кој јаде, кој пие. Само еве една ќе кажам едно мое мислење деновиве што ми оди низ главава. Ние најубаво да си ја пееме песната од Риблја чорба од Бора. Погледај доме, погледај доме свој ангел. Како беше? Погледај доме, погледај. А, погледај дом свој ангеле. Ете така, на српски, не знам да кажам. Да. Јас само македонски знам. Ете тоа не дотера до тоа дереже буквално сите да наведнеме глава и да свиткаме кичми. И тоа со години. Да, погледај дом свој, Анджеле. Со години уназад, тоа не е од вчера, ова е повеќе од 10 години е вака. Па ние на висина више станаме свиткани, не само кичме, и глава наведнаме, и погледи ни се тажни. Значи, ова е резил, па кој сака нека биде шеф на СВР Скопје. Так. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали има некој следен на линија, повелете? Ао? Да, добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве волам, Марсо. А кога ќе репризирате емисијата Фактор здравје? Денес што беше? Денеска што одеше? Да. Режија, дајте ми информација дали има реприза на Фактор здравје. Мислам дека вечер има, после два некаде, пополнек. Режија? Да, ќе ми кажат од режијата, па ќе ви кажам. Во пет сабајле? Во пет сабајле имате реприза. Сабајле утре. Утре сабајле во 5 часот. Во 5? Да. Пала, пала многу, да. Аршо. Пријатно. Благодарам. Да, поздрав до вас. Благодарам за јавувањето. Благодарам режија за брзата информација. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Ја спомна гледачката песна на Погледај дом свој ангеле. Да. Ја ќе ја спомнам друга песна од Риблја чорба. Ајде. Како е лепо бити глуп. И таа беше огромен хит на времето. Бога ми да. А и додуша ги свириме ние рокериве постари овде во Прилепиње. Па и сегде да ви кажам, и помладите и постарите, Риблја чорба е веќе антологија, тоа е. Е, да, да, да. Да, повелете. Е, за темава се е. Ајде. Гледам во комисијава Борис Кондарко си е редовен, така? Да. Е, сега, колку излезе паметен Оливер Дерковски, што се откачи од канжите на ВМРО ДПМНЕ. Значи, најголемиот плюс во неговиот живот тоа е, а тоа си е негова лична работа што се откачи од тие канжи. И сега, што има ДИК, например, со ова да решава, што нема врска, што бели овај... Па добро, за работи, според законот, за работи кои што произлегуваат како проблем за време на техничка влада, Државната изборна комисија треба да се произнесе. Не се произнесе Државната комисија. Дека е ненадлежна. Дека не е на надлежност. И што сега понатаму да одиме? Славјанка не го подпишува тој Ставрецки, бидејќи го слушавме во ствари, нема шо ти да докази има и јадници за него. И треба и насуд да оди, колку што знаеме ние. И во право е да уше и паметно зборно техничкиот премиер со диалог само да се реши тоа. Без некои глупости. Славен ке седи мирно, се оди по закону и моли леко, тоа е се огнено. Хајде, пријатно, види, поздраве. Благодарам, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, имате среќа нова година на сите православни христијани, јулијанците, кои го слават по јунијски календар. Да, среќа на повелет. Па, сите они кои мислат дека не треба да потпишат, да не потпишат. И сите они, и оние како треба, беше, ја мислам дека
да дојде до тој степен да почнат веќе и местни заедници да бидат надлежни, кој да биде министер, кој да биде заменик. На местните заедници да препоше државата. Толку ни во сне дојде ни се све измешано каша попара. Да сте здрави и живи, Роберт, господари, на Бога, шајде. Пријатно. Да, благодарам, ке му пренесам на Роберт да е здрав и жив. Ке Роберт, кога ќе се јавите, поздравете ме мене. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Николче Петрески. Поздрав, Николче, повелете. Благодарам. Односно на темата, јас би го кажал моето мислење. Значи, кога треба сега со тој договор, министерот да ги промени началниците, сепак треба тука значи, да се разгледа какви лица се поставуваат на тие одредени места, од кои треба тие лица да ги задоволуваат граѓаните и на едните и на другите. За жал, тоа се прави она песната од Штепееше Васки Лиева, ја чечам, кучињата лајат караван од врви, и тоа си тера секој по своје. Огнен, па јас мислам дека сепак тереше ДИК, да, ја моето мислење го кажувам, дека да каже дека не може, пошто се работи ДИК е та институција која се работи за дали изборите некој ќе ги лажира, ќе направи проблеми, биле лажирани, не биле лажирани, значи таквите личности требат фактички да ги решите, да го се требеше таа да пресече дека не може таква особа, затоа што тој беше во времето на ВМРО ДПМН, која беше Јанкуловска, и во тие бомбије таму веќе се спомнува неговото име. Значи, такви луѓе повеќе не би требало да бидат на такви работни места, затоа што тука ќе врие и ќе се прави голем разор. А во однос на заменишката од Социјалдемократскиот сојуз, господја, не знам какво беше името, таа кажа јасно, е така, кажа таа јасно, по закон, дека треба да ги подпишат двајцата министри, и едниот и другиот, ако се подобни. А значи, кога нема подпис, па јас се прашувам сега, каков министер тој ќе биде ставен, без подпис. Значи, без подпис, ја не можам бидам кајпас во вашата редакција, ако сакам. Нема, ќе ми избркате. Ја не можам да сватам, то треба да ни објаснам нас, брем некој. Сепак, добро кажа премиерот, да се најде начин, ама чисто сумљам, со овие не се излегува врат на крај, се дури фатиш, онака све по пропис, чисти све што не чини, тоа е тоа. Поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам бав ден, следен на линија, повелете. Добро вечер. Да, повелете, ве слушам. Епа, друже, Тодор, ми ти се конемо да са твога пута не скренемо, значи. Ова иди така, ова работа, значи. Она од 1893 година продолжува и понатаму. Исто тоа е, нема ништо поинаку. Како прво и прво, техничкиот министер ше е времениот министер што е за внатрешни работи, му се случи и во населе баш него. Разузнавач беше, главен шеф на разузнавачите. Сега дефинитивно го клава човекот кој што е спомнат во бомбите, кој што чиј глас се слуша во бомбите. И тоа со инет. И вели, не мора два подписи, може само еден подпис, со еден подпис ќе опоминиме. Значи, подписана дополнителната министерка не е потребен. Не е, значи, ово е силетиство. Ово е, значи, лудорија. Ова не личи на ништо. Како прво и прво, ова времената влада е избрана за да ги припреми изборите за 12 април. Не е избрана за да покажува сила и мускули тука. Значи, уште една работа. Со ова констатирам дека Голи оток беше висинска работа. И од Голи оток не требаше многу луѓе да се вратат. Овие се поколенија на Чкатров, Дјузелов и што ти ја знам таму од Велес тие 50 и кусур души вонив се, не се во некој други, значи. Очигледно дека така е. За имет на народ да го прават сето ова. Место да направат преодна влада која што ќе спреми избори, која ќе спреми уредни избори, да можеме фино лепо да се изјасниме кој што сака и кој како сака, ова се за инет се оди. И тоа во сите... Така, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Ќе се поврзам на пражинскиот договор. Ајде. Ја мислам дека ова влада, сега, значи привремена, е избрана точно за тоа, значи да ги донесе изборите во најрегуларен, реален и вистински ред и да немаме никакви, значи недостатоци
и да немаме невалидни избори. Ако е тоа, значи, условот, како може сега, кога овдека изборната комисија е таа која го дава последниот збор и да каже, ние не сме надлежни. Судот, кога донесува решение за некој предмет, вика, имате рок на жалба во рок од 15 дена до таа институција. Значи, овдека нашава изборна комисија, значи, автоматски се прогласува за ненадлежна и сега кого да го бараме да го реши проблемот. Тие мора да кажат, ова е вистина или не е вистина. И ми се чини дека, значи, стварно, ние не сакаме да имаме вистински избори, не сакаме да имаме регуларни избори и не сакаме да имаме, да избереме, значи, влада, парламент, кој што ќе раководи со државата, со народот и со народните добра. На овој начин, ние само може да се залажуваме дека имаме избрано фактори, каде што? Неслучајно е врзано тоа да биде со два подписи. Ако едниот не се слага, значи, тогаш, значи, изборната комисија го решава тој промен. И вика, да, точно е дека учествува во разговорите кај што е снимен господинот, значи, и тој стварно не може да биде избран за оно место каде што е, значи, избран. Автоматски треба да си окаже својот збор, изборната комисија, и да каже дека мора да изберете друг човек. И само на тој начин ние можеме да го регулираме сето ово. И би замолил да нема повеќе пржинска влада во иднина. Така, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден, ве слушам. Господин Огни. Да, повелете. Видите вака, техничкиот министер за внатрешни работи. Ја мислам дека не е надлежен и не е поставен како технички министер привремен да води истрага каде се колите, каде е ова, каде е она. Тој е избран за да води фер избори. Меѓутоа, во мороците не навикнале на фер избори. И не верувам дека ќе има фер избори. Апсолутно не верувам. Овие избори ќе бидат катастрофални. И господинот Зоран Заев не требаше да падне на ниско ниво, да им удоволи, ајде, предвремени избори. Овие тоа го чекале само да прават разум помеѓу граѓаните. Затоа, едниот и другиот подпис за мене е валиден. Мора два подписа да има. Сака се сложи техничкиот министер, сака не, и со госпожата Петровска, така беше призимето. Славјанка Петровска, да. Е, така. Ја се согласувам, ја имам слушнато на неколку пати по медиумите. Искрено да ви кажам, ми се допаѓа во разговорот дека стварно е искрена жена и само така нека работи. И треба луѓето да, мислам, во министерството да земат пример како се работи и што се работи. Благодарам, пријатели. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Па, Огнен, јас од морална страна, етичка, мислам дека не би требало да го назначат за тоа работно место. А не, стручно, професионално, не може професионалец да знае што се случувало од 2014 и да молчи. Кога се правиле фалсификациите. Фалсификациите века се направени со, во избирачкиот список и со таа работа. Таа века е завршена приказна. Дека сега нешто он ќе спречи масовно фалсификување и таква работа, чисто се сомневам, затоа што групата на старешини што сега се поставени во зборам за СВР Скопје, пошто добро ги познам, и се тотално професионалци и секој си го чува парчето леп. Посебно после со паметија после на 27 април. Се никога не шмиргуваат. И гледаат да им се заврши на теренот она што треба да им се заврши, да немаат проблеми, па друго тоа е више кој како сака така нека тера. Но од морална страна, мислам дека и етичка, пошто го има, треба он сам да се повлече. Бил запреткан кај што професионалец не се преткува политика, да ти кажам право. А посебно да биде политички експониран со тоа што ќе трча по штабови, ќе агитира и таква работа. Ние може секој да си има свој ставови рисувања. Но за време работа вие да ги откажувате службените евиденции на партијата за да може да агитира, мислам дека тоа не е професионалец по мене.
А став секој може да има политички ваков или онаков, или да си размисла на тоа, ван работа. За жал, тоа е вистината. А дека он нешто ке спречи или ке влијае на избирачкиот процес на 12-ти, чисто се сомневам да ви кажам право. Затоа што минор ќе биде неговата улога. Он е поише таму, по мене, како ќе биде како слика, отколку дека нешто ќе може да најде контра од она што е по законот. Сега сите вработени и старешини тоа да го познаваат законите и своите надлежности, што и како треба да се случи на избирачкиот ден. Тоа не може ни промакне ни, не може да се... Така, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добро вечер. Да, ве слушам, повелете. Па јас сам да се почитува уставот и законите. Добро. Меѓутоа, оваа влада, знаемо ти, не почитуваше ништо. Како талат Џафери со еден подпис, без подписо на председатело, штанцаше закон. Вие знаете, и се тие закони се објавува во Службен вестник и важат. Како по уставот председателот води меѓународните договори и подпишува, а кај нас министерот за надворешни работи водеше и подпишуваше. Мисля за преспанскиот. Цвука, нема јас мислам, тој мисли или така мислим. Него има закон, устав. Како е по закону и уставо, како е донесена пржинската влада е донесена со закон, така нека биде. Така се договара. Па, кога СДСМ подставјаше началници, мене, ВМРО, не тогаш никак, немаше никакви приговори. И сега, сега се приговара за се и нишо. Никој не може да влијае на изборите. На изборите може да влијае само Сорос со неговите пари. Никој друг. С парата влијае. Друг никој не може да влијае. Така да може да се бунат, може да плачат. Меѓу това спас че им нема. Хвала и пријатно. Пријатно, благодарам за зајавувањето. Не знаев дека Сорос е уште жив во кулуарите на теориите на заговор. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, поверете. Абе, не можам да си значи да му е полицајецот од Сабајлен до вечер, кога дуклучам телевизија на сите емисије. Си зима голема пензија, тоа, па како... Не е тема на муабет, господинот, повелете. Ајде, идеме понатака. Да не... ДИК не сме надлежни. А зашто се надлежни ДИК? Па знаете ли тие дека взимаат огромни плати? Предходниот ДИК, ако се сеќавате, си зема колку сакаат додатоци, нити ги вратија, нити одговараа. Народ заборава и никому ништо. Што работи ДИК, да ме прашам? Од избори до избори ништо не работат, а сигурно взимаат плати над 1000 евра, што се вика, секој месец од избори до избори. До кога бе вака најсиромашна држава, абе, не само што крадат овие политичари, бе, се богатат за 10 животи и не ќе да го помирисат тој закон за потекло на имоти и конфискација, него огромни плати си взимаат, а ништо не работат. Што сакам да кажам? Ова пржинска влада, тој закон за пржинска влада треба одма сукине. Да се донесе закон по принципот check and balance. Секогаш опозицијата да има, да го има министерот за внатрешни и за правосудство. И така на некој начин ќе се овозможи еден баланс. Ако треба и началниците, нека ги поделат позиција и опозиција и готово е. На тој начин ќе се спречи и сите тие механизми што се, да кажеме јавен обвинител, да кажеме антикорупцијска, секогаш да го бира опозицијата. И позицијата нема да може да, власта нема да може да прави што сака, кога од опозицијата ќе имаме тука нивни луѓе ставено. Тоа е идеалното решение, ама на ниједна власт не ја одговара. Не истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Дали имаме некој следен на линија? Да, од оно што денеска може да се споделува допонатаму како информација е дека Петровска не го потпиша решението на Ставревски поради тоа што го слушала во бомбите
како разговара со екс-министерката Гордана Јанкуловска. Темата, како што рече Петровска, била поврзана со изборни нерегуларности, а токму новите решенија треба да гарантираат фер избори. За спорове меѓу 20-та министри во техничката влада може да решава управниот суд, но само доколку поднесат тужба. Дополнителната министерка се уште не одлучила дали ќе го стори тоа, но останува на ставот дека не треба да се фрли ниту една дамка на изборниот процес со луѓе кои влијаеле врз изборниот процес во минатото. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Изборнава комисија, што е по-различита од предходната изборна комисија, која го пропушти еден, нечем да го наречем како, за 8,5 милиони го судеа, па го аболицира, па дојде на премиер. Е та комисија тогаш имаше ли некако видување, некако право да застане да рече, чекај, ове човек може или не може таа изборна комисија да даде некое мислење? Сега, откаде ова се изборна комисија ненадлежна, во ред се оградува, пошто не е нешто во ред, зато и се оградува. Што има сега човекот, влијаел, не влијаел, нити украл, нити направил некоја штета, и сега мене ми смета и тебе ти смета, и сега овој човек го речи бе. Да би срамота во што го прават. Тој човек што ќе прави? Што? Што може да прави? Ќе води ред. Ако се огреши, ќе го казнат. Ама ќе го аболицираат после. И зависи кој ќе биде на вас. Е, ја не можам да се начудам луѓево што прават. Во најтешки случаи ги гледат кроз пршти. Некој лесен случај, тука ќе се закачат. Држ сега овде, како ми кажеш, тој сега ма мајката. Малу сутра. Епа, нема малу сутра, малу денеска треба. Така да, нека не се ладат со врела вода, тркнато е тркалото надолу, што подрого да се заминат, Македонија да се направит Македонија. Иначе од нив само е пустошат. И сега уште се короперчат, не може овој, не може онај, не може вака, не може така. Чека, закон има што, од закон они чуди настрана он, ако оди настрана, казни го. А не, ќе бараме да го слободуваме. Да, истеше времето, благодарам за јавувањето. Сложенките следниот пат, ве молам така малку повнимателно, одбирајте ги за во јавност. Добар ден. Добар ден. Ало. Да, добар ден. Да, добар ден. Добар ден. Добар ден, овде. Ве слушам. Слушателу, бао си кажа. У заминување во историјата. По криминал, по договори, пазарање државни закони, по рекет, по кредити, милиарди, 10 милиарди е задужена државата, нема на народа ништо. Та макар и алчни, трговци, пазарджи, битува се и млеко и леп, се и мет и масло и млеко на народа. И се битува шо од напамет да и дадат на народа. Оше проценто на пензионерите го намалија. Се попустуши, се продава. И сега и верата ни продава. Оде по државите и Срби, и за темата ќе ве замолам да зборувате. И верата ни продава. За темата ќе ве замолам да зборувате. Ке зборувате ли за темата? Во ред. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, овде. Повелете, ве слушам. Јас сум рекол неколку пати. И пак ќе речам. Другари, оттрезнете се малку, заборавете на партиите. Тие што ги бираме, тие треба за народот да мислат. А изгледа не мислат. Не мислат. Овој избор сега што ќе дојде во април е последна шанса Македонија да пројде на правиот пут. Нека се угледаат на западниве држави. За еден ден се прави избор, се прави попис, било што се прави за еден ден. Нема никакви замерки, едни со други се гушкаат и си честитаат. Ние сме далеку од тоа. Еднаш заборавете со тие метеки на тие избори. Заборавете кој е ставен шеф,
кој е ставен заменик шеф. И збратимете се, дали сте македонци, дали сте албанци, дали сте други националности. Идете на таа кауза Македонија да оди напред. Немојте само со паролата идеме во Европа, идеме во Европа, а уствари правецот е Африка. Јас ви кажувам, не дај Боже да дојде случај како што е Сирија, Либија, што беше и други држави што се растурија. Кога сите ќе останеме без станови и без куќи, тогаш ви е џабе дали лидерот ваш или мојот лидер или лидерот на комшијата ќе биде на власт. Ќе останеме бегалци. Опаметете се. Бог да... Огнен, извини, вака што се нервирам. Биди поздравен, ќе оставам простор на други, нека се јавуваат. Благодарам за јавувањето. Ве поздравам, посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија повелете? Па би кажал само ова што кажале Дик. Добро. Кај нас закониве си ги тумачи кој како сака. Нема, значи, да речеме, да зважи една закон откажан и да биде така и да не може никој да го тумачи како сака, него да е дециден закон. Де сега префрлаа топката, кидеме на ДИК, па после кидеме нова. Оваа техничка влада не е направена за овакви рошаманијади да прави. Она е направена да успее да дотера работа, да се спроведат регуларни избори, а не да се прават овдека сплетки, интриги, па кој колку лапнал, кој колку земал, кој ќе биде овој, па ако треба со сила ќе тераме работа. Јас да удржава многу работи се случаја со кршење на устави и чуда и се сваша и сега тој некој го злоупотребува ова нешто е уништавање на устави. Нарочито периодот кога беше на промена на име и на некои други работи што се спроведа пред година, дена и две. Така да сега некој тоа го злоупотребува и викава, можеше тој тогаш уставните суди да ги притисне да прифатат ова, сега ја можам бака да правам. Страшна работа, ама за жал, трагедија за држава. Ајде, здраво. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој стелен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Блаже од Прилеп. Поздрав, Омен. Блаже. Нову среќа, честити празници. Благодарам, повелете. Огрен, имам една замерка. Ова е грешка твоја. Ете го, на Фейсбуку го имаш. Разговоро со Гордана. За? Пушти го да му биде појасно на Луиджево. Добро. Толку, се најубав поздрав. Поздрав, благодарам, Блаже. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен. Да? Ве слушам. Па, за Чулев не можам многу да кажам, пошто не го знам човекот, не... а тој за... председателот на ДИК, што треба мислење за Чулев, има многу да кажа. Цело време работи управа за јавни приходи. Беше едно време генерален директор на АД, транспорт, МЖ, што ја донесе у невидена ситуација. Продаде тоа железа, бакар, касираше возови, и тоа од одредени личности, и ден денеска не се знае колку е продадено бакар, алуминиум, а тоа огромни возови се продадени. И сега, знаеш како мене, што ме чуди? Како може председател да стане од ВМРО да помане? А еден кледач кажа дека више се откажал од ВМРО да помане. Он е тако политичар, од ништо не се откажува. И како што слушам, има... Сонце е негова или кособственик. Такси станици има. Човекот е толку неодговорен што и ден денеска имаме од него проблеми на работа. Од каде, например, АД Транспорт МЖ, акционерско друштво со еден доминантен собственик. Само државата е собственик. А како може да биде АД, акционерско друштво? Е, он тоа го носеше, а СДС, овие новите на власт, не донесо одлука. Сега, знаеш како ни, работниците ние живееме? Ко акционери, а никој не е акционер. Е, тоа е дело на Оливер Терковски.
Ја не знам и како држава ќе правиме со вакви председатели на државни изборни комисии. Добро, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавувам од Прилеп. Поздрав до вас, повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Видите, се јавувам од Прилеп. Добро. Огнен, секоја чест и за емисија, али имам термо само една замерка. Ајде. У ствари не замерка, туку е спекулативно несогласување. Ајде. А што рекле старите, ама мајко родиме, сакам да бидам министер за внатрешни технички, ама да ми се исполни мојата желба. Ја што ќе ставам со министер за внатрешни во Скопје. Некој бивши со работник на бегалката што им избега во Будимпешт. Значи тој го слушаме во бомбите со Јанкуловска и буквално не знам, јас уште не ми е јасно што уште повеќе сакат тие од опозицијата. Значи, човек што е инволвиран во коруптивни цели, што правил изборни измами, што се договара преку телефони, што правил 300 нерегуларност, видовне како се случи со бегалецот во Будимпешта, и уште се не зна кој начин, кој е правило да го истргат за да донесат таков човек кој буквално не е компетентен поќе да го води ресорот и како прв човек на полицијата во Скопје. Со тоа нема несогласување. Нека прости опозицијата, не е способна. Нека си се спреми за новите порази во Аплю, што ја чека. И крај со ни, ги гледаме ние и под паролот нивни како е збунет, како мачур по мачка кој ќе трча. Буквално и сите под пароли нивне. То Димче Арсовски, то и цела компанија. Така. Добро. Истече времето. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Да, добар ден. Добар ден. Многу ми е мило што баш во моментов ме вклучувате као продолжение на господинов пред, да, повелете, пред мене. И еве веднаш. Се сложувам со тоа што кажа, со бомбите да го пуштите со Јанкуловска. Значи, овој господин што е предложен. Добро. И стварно, ако одиме од неговата логика, е голем присталица на тоа. Имавме не и аудиовизуална снимка од човек што си бара парички, си распоредува и николаш не плати 500 евра казна што си пушеше во затворен простор. Со цигарата си бараше пари, господине. Почнете од вашиот нелегален премиер. Ако одиме така, требаше овој човек воопшто да не биде на место, и тоа премиер. Ова е ништо, барем шеф некој таму. Премиер на држава. Ова е само продолжение на она што го бара господинов од вас. Али ако почнете да пуштате снимки од оваа влада кој кикса овој ги има, и какви глупости има, тоа мислам едно, две недели ќе ви треба да можете сите снимки да ги дадете. Ви благодарам, а господине, размислете за предлогот, ми се допаѓа, ама да го усвоиме од оние предходните снимки на вашиот господин премиер. Благодарам, пријатно. Добро. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Ало, добар ден од мене. Добар ден. Среќен и убав ден. И вам исто, повелете. Прво, голема поддршка за нашите ракометари. Василица денеска да му донесе среќа и сила во играта. А за темата, се додека во нашата држава има лажачи, крадачи, навредувачи на својот народ, никој пат нема да има правда. Секој навредува, секој го гази, само он да дојде на врвот и се он да биде прав. Немојте, македонски народе, плотете се, разберете се, имаме закони, имаме устав. Одете по законите, не одете по партиите. Пријатно, Огнен, и многу фала. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и ви посакувам убав ден. Од коментарите кои што дајте ми две минути мене режија. Петар Ини пишува и вели, одавна ве следам, денес најдов сходно да напишам, се прашувам до кого ова лудило во државава и дали имаме воопшто држава. Поздрав, Огнен, завршува Петар И. Сашо Сапак ни пишува во пораките.
Добро. Поздрав до интернетот. Одиме со вклучување гледачи. Добар ден. Добар ден. Ало. Да, ве слушам, повелете. Добро вече. Ве слушам, повелете. Како сте? Добро е, како сте вие? Поприлепски. Добро. А за делов, прва цела мисија... Мило ми е, повелете. За делов, дека... што се подсмејуваш дека Европа не ги изборите, не ги диктира изборите, тоа е приказка. Тоа не е тема на муабет, поверете за темата. Добро, следна тема. Тој Дерковски, значи Дериковски се вика, предходните гледа што каже за тој поголем криминал во Македонија нема направен никој, со Бакара. И мислам, илузија е тој да води Државна изборна комисија. Добро. Друга работа. Сите трчат таму кон политиките, ела се надпреваруваме во бизнисо. Кој е? Ташак ли е, знаеш по Прилепски? Да трчаме. Инаку, се што мислам дека се што кажи надвор, се така ќе биде. Зборувам за изборите. Изборна комисија е само... Народ се каже, но на... Мале го. Чао, извини. Добро, благодарам за јавувањето. Да се слушнеме и следен пат. Дали имаме некој друг на линија, поверете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, поверете. Само на кратко сакам да кажам. Ајде. Завчера мислам дека Дерковски даде изјава дека утре ќе се произнесеме по барањето, тоа утре е веќе денеска, значи два дена губење на време, он го знаеше дека ќе биде овакво, оваков одговор. Зашто ја замајуваше јавноста дека ќе се произнесе утре по мислењето за избор, за решенијето на министерот? Да, добро. Јасно е што сакам да кажам, значи само е купување на време, два дена да се изгубат во никаков одговор. Тоа можеше да го каже и пред два дена, пошто е председател на Државна изборна комисија, ги знае сите правила, ако е така во ред, ама можеше да го каже тоа пред два дена. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало. Добар ден, да, повелете. Добар ден, во програма сум. Да, сте, повелете. Огне, види, аз се извинам. Да, ве слушам, да, ве слушам. Се извинувате, што? Само намалете го, ве молам, тонот на телевизорот, да не доцни гласот. Ве слушам сега, ме слушате? Да, ве слушам од преска. Повелете, зборувајте на прекинато. Види сега, се враќам од Битола, некви со возо замисли. Од 3,5 сато немаше парно возо, ви се молам, Огне. Вечер. Е, 3,5 сати немам непарно. Добро. Со возот од Битола, мали деца, жени. Најте сега вие во јануар месец да се патува без парно грејне, што значи? Има ли негде да се обратиме, да бараме нешто? Да, во Македонски железници или во Министерството за транспорт и врски? Ама не може вие како новинари да испитате од нас, ако одиме, че ни збркато таму. Господине, ако на секоја поплака од граѓани ние се јавуваме по институции, тогаш ќе треба да имаме посебна јавна администрација со минимум 500 вработени овде за да ги услужат сите. Добро. Значи, доколку вам ви се попречи правото на искористување на жалба или нешто слично, тогаш ние некако можеме да се искомуницираме и дури и тогаш е проблематично. Без вас, без вашата добро, поплака. Добро, благодарам многу. Да, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам, ние не сме јавна администрација, затоа од даноците ние кои што ги плаќаме на оваа држава, постои јавна администрација за да работи во корист на граѓаните. Кога таквата администрација не си ја работи својата работа или не верувате во неја, тогаш треба тоа да го искажете на избори или на некаков друг начин преку вадење на нештата во медиуми. Но прво мора да почнете сами за да ви се
оневозможи пристапот до услугите кои што треба да ги добивате како граѓани, за кои што плаќате даноци и за кои што некој треба да работи во оваа држава. Ние за тоа не сме. Значи, ние сме за информирање во услови кога има прекршување на се она што представува услуга кон граѓанинот која треба да ја добие благодарение на плаќањето на даноци. А многу ми е жал искрено за искуството што сте го имале во возот. Моето најбедно искуство со македонските железници, иако беше многу одамна пред 15 години, кога се возев тогаш 20 години веќе со воз, беше 7,5 часа со отворен прозорец на минус 15. Така што можам да ви кажам дека морав да си ја одлепам монтката со шпакла за да можам да излезам од возот. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и ве посакувам убав ден. Пријатно.